Близу 60 лица потпишаа договор за ангажман во Штипската клиничка болница. Станува збор за кадар од сите профили кои ќе работат во медицинскиот, но и вон медицинскиот дел. Добивме повеќе профили, значи добивме медицински сестри, добивме болничари, хигиеничари и така натаму. И тоа не е доволно, меѓутоа е голем поттик и чекор за нас, бидејќи за голем дел од местата каде што имавме недостаток на кадар, направивме делумно пополнување. Се работи за вкупно 58 договори за дело, кои што ги потпишавме пред месец и половина. Распоредени се на сите одделенија каде што фали, значи и сестрите, и болничарите, и хигиеничарите се имаат распоредено, бидејќи ние буквално немаше одделение каде што немаме недостаток од кадар, било да се работи за медицински или немедицински персонал. Најголем дел од новоангажираните се распределени на анестезија, гинекологија и физикална терапија, каде што имало најголема потреба од кадар. Така да покрај нашите ветерани, што ги викам јас ветерани, затоа што се многу искусни, дојде нова, млада, свежа крв, за да можеме да се организираме. До мене е најстариот ветеран кој што треба за два дена да си оди, меѓутоа јас знам и верувам дека ќе направиме во блиска иднина еден страшно добар тим кој ќе се справува и со најсериозните проблеми и успешно ќе ги решава. Новите лица кои се ангажирани со договор на дело ќе ја ублажат состојбата со недостиг на кадар, но за нејзино трајно решавање неопходни се и трајни вработувања.